Pozdrav svečki, dobro v toho kanalu. Najak, dahme. Denska luge, dobro v toho novo video. Denska, znači, pre da počnem sa videoto, pozdrav dobiva ovoj ovde i ušte nešto, znači, pre da započnem da se zablagodavim na celostnata podrška, znači, ne ljudi 100 subscribera i na sve to što pravite za mene, znači, еве во коментар пишете хештег ЖКАРМИК, поздравувам сите во наредното видео, значи да ви докажам дека ве сакам и дека ве обожавам. Значи оно, фала ви што се правите за мене и оно, пишете хештег ЖКАРМИК, за да ви поздравам повеќе, за да ви докажам дека ми значите дека ве сакам сите, така да. Днеска ќе читам хейт коментари, значи ќе видиме некои хейт коментари кои ще се въртат овде. Растам и надолу ги читам. Значи, ева го првиот коментар. Младеновски некој, вика, зашто окупираш бака прасева оценување, брат, стварно е многу кринч. Значи он тоа на мене ми го вика дека е кринч, окупирам бака праса. Окей, значи че он тоа на мене ми го вика, значи дека он е некој искусен во YouTube, дека е добар и знае шо прави. Одима кај него на канал, бум, прво што гледаме, погоди ја песната, му пушкиат песни, тој да ја погоди. Креативност. Значи бака прасе не е изкопирано тоа, значи тоа не е изкопирано, тоа е него от него, значи бака прасе на него го копира, не копирам. Одиме далее, че момент е от лол, не е тоа исто бака прасе не почна со лол, не. Изпробувани храна, не, сими не снима таков контент, не. Добро, я не би да палим ватро, одиме далее. Много нов, Дадаки, да ти го ебам той сърбинот, що не знае да сбори, те изпрозивали, 100% и деген. Добро. Значи, како първо да ти влезам на каналот, ева овој барник се имаше потрудно. Айде да влезем на овој Дадаки. 15 субскрайбери и едно видео. И тоа видео, две видеа оствари. Първо изпрозивале, така ми тек на ето, тоа е повеќе сръбски сбор, си признавам. Значи тоа е дека е сръбски сбор, дека съм лукал. А он дека не знае да сбори, ако не знаеше да сбори, немаше или имаше 1 200 000, така да. 20-та година. Нема потреба да ги обясняш видеята. Глупи си. Още по-глупо е то, що снимаш со сила. Смееш со сила. Престани да се бламираш на ето и биди корисен, заличен човек. Како първо ти, друже мой, Бокане 25? Како първо? Значи, аз да се бламирав и да не бе в корисен, немаше да имам 1100 субскрайбери, немаше да имам толкова прегледи и лайкови. Како второ, аз да се бламирав, как ще кажа, немаше люките да ме обожават и да гледат моите видеа. Како трето, да се смеев со сила, немаше и сите други да се, еве, се согазвам от смеја, най-як си крал, значи немаше сите да пишуват позитивни коментари. И како четвърто, кой да е, значи, по-добро ми е да си снимам моите видеа, кои ще си знам, не си ти тоа трябва да кажеш дали са глупи или добри, ти едноставно не се свигат добро и излези. Значи, по-добро ми е да си седам дома, да си снимам видео, отколко да пушам цигари, да пиам алкохол, да се дрогирам и да скитам по улици и да се правам тоа шо несум. Значи, доколко за тебе да станеш човек и да одиш да пушиш цигари и по клубови да се правиш стока, ако тоа за тебе е човечинство, повели, не ти се мешам. Значи, аз некем така, аз се сакам да си снимам видео. Доколко не се свигат, фиге маляга, немаш тук шо да бараш. Станам дека некои работите ги разяснив и ете, истото е вовде малце се позборувавме, значи вика сбор македонски. Нема проблем, секој ден гледам како имбецили го дишат воздухот. Па и аз тоа гледам, дека редки се ваквите како тебе, значи от 1000 еден ке се погоди, значи еден и тоа еден, шо, еве да кажем прост пример. Земи ти отвори канал, дойди до овие субскрайбери, до овие прегледи, дойди толку луги наш да те обожаваат се тоа, па тогаш дойди на мен да кажем дали сум аз добар или дали сум аз лош добро. До тогаш можеш да чутиш, да седиш дома пред компютъра, по цял ден да киснеш и да любомориш на тугиот успех. Затоа молчи. Одиме далее. Како се успе? Како глупирани дебилизъм на видео, явност не е успех. По-добре, по-добре вземеш да ослабеш. Тоа и аз колкав сум и оно, каков сум и шо се правам, тоа си е за мен. Значи аз ако сакам ке бидам дебел, ако сакам ке бидам слаб, ако сакам ке бидам билдер, ако сакам ке бидам, не знам, келярица. Значи аз шо сакам тоа ке бидам, тоа си е мое, ти не трябва тука да ми судиш, ясно? Значи ти не трябва тука на мен да ми судиш. Аз шо сакам тоа ке си бидам, а тебе ти кажа феднаш пак и ти кажа. Ако не ти свигат видеята, можеш слободно да си излезеш, ти постои exit, ти постои dislike, тоа е тоа. Не трябва да... Значи еве еден паметен, ти вика, не ги замари, жика и Brutal X, добро. Одиме далее да видиме дали има още некой коментар, не знам.
Е, викам, еден кома еден суп имаш, бро, скри го бандикамот. Ки го скрием бандикамот, тоест, за бандикамот тоа ми е најмал проблем, оно, горе ми стои, треба да тренирам, или да почнем со друга програма да снимам така, оно. А да видиме. Еве ви уште еден. Еден ден ќе се срамиш од себе како се брукал. Значи барам да си бил по-креативен при пишење на коментарот. Како прво. И на тебе, значи се со прво, второ, трето. Како прво. Да се брукав, како што кажам, немаше да ме гледат толку многу луѓе. Како второ. Тоа што се брукам си е за мен. Ако се, јас се знам. Значи тоа си е за мен. Ти не треба да те боли стои која се оправам. И како треба, и ово и по-горе, значи за вие неколку зборов. Вие не сте седнали, не сте се потрудили да снимате едно видео или да чинете. Значи како не искам да снимам видео, ми вика. Добро, чим не сакаш, оди по улиците, пуши цигари, пи алкохол, шо да ти прави. Не за тебе, Саки, за тоа по-горе. Знаем за кој. Значи, биди, живи и таков живот. Мене ми е ово убаво. Ово си го живам, ово си го правам. Тоа е тоа, поздрав. Еве го пак овој бок. Каков имбецил, тоа ти е страшно. Па да, каков имбецил си, тоа е страшно. И аз дори не можам да свако можеш така по цели денови да седиш, да любомориш да те јаде крвта за тугиот успех и да не можеш ништо против тоа. Не знам. Ајде да видиме дали. Да видиме. Не знам, ти кажа все што има пред видеото, т.е. по-навако од видеото, не знам веќе што да ти кажем, се си знаеш и сам веќе свати дека не знаеш што пишуваш и дека толку те нервира тоа што сум успешен и што сум успешен во тоа што го правам, што толку те нервира се јадиш внатреш. Така дайте дечки, тоа е тоа, знам дека вас се допадна, како што кажа, сите што сакате пишете во коментари, хештег GKArmy, значи сите ќе ја поздравам да ви докажем дека ве сакам и дека ве. Обожавам така да, ете, тоа е тоа Армио, се надам вас ќе се допадна ово видео. Ако е така, стиснете лайк, стиснете субскрайб, нека се видим со наредно видео, а до тогаш имате поздрав.